Кристијан Колев и Маријан Јовчевски, двајцата некогашни ученици. Преку нивната компанија Energy Solution на Штипската гимназија Славчо Стаменски и уште други две основни донираа 16.000 евра во материјали и клими. На последната седница Советот на Општина Штип донесе одлука со која што го овласти градоначалникот на општината да потпише договор со компанијата КТМ Energy Solution, која што компанија ќе даде донација на неколку општински училишта во износ некаде над 1 милион денари. Во што прецизно се состои донацијата и во кои училишта ќе биде искористена? Донацијата се состои во рехабилитација и опремување на три општински училишта, поточно на Средното општинско училиште Гимназијата Славчо Стојменски, Основното општинско училиште Димитар Влахов и Основното општинско училиште Ванчо Преке. Донацијата се состои од набавка и поставување на ламинат од 120 метри квадратни, набавка и поставување на клима уреди во вкупно 30 на број и набавка и монтажа на два прозори кои што ќе бидат поставени во Гимназијата Славчо Стојменски. Направивме нешто кое треба да го направи секоја компанија. Сакаме да го поттикнеме чувството на општествената одговорност и кај други и да придонесеме некои проблеми во општеството да се надминуваат поедноставно. Изјавија Колев и Јовчевски.